Од утре до недела Битола ќе живее со традиционалната македонска храна. Во рамките на манифестацијата Тера Мадре Македонија, која за прв пат се организира во Битола, посетителите ќе имаат можност да вкусат слатко од диви смокви, сирење од Мавровско-Реканскиот регион, мед од медоносна пчела, буковска пипер, вино од станушина и многу други традиционални и органски македонски производи. Организаторите најавуваат и презентација на органско производство како значаен сегмент на производството на храна, производи од традиционални и занаетчиски производства. На самиот плоштад Магнолија, каде што ќе се одржува овој настан, ќе имаме презентација на целокупниот локален биодиверзитет на храна, односно претставување на малите локални производители, кои што ни се и во самиот фокус во работата на нашата организација. Тоа би подразбирало повеќе од 20 штанда, на кои што ќе бидат представени голем број на локални традиционални македонски производи, но исто така ќе имаме и презентација на органски производи. Паралелно со саемскиот дел во рамки на манифестацијата ќе се одржат и конференции на тема биодиверзитетот на македонските производи и биодиверзитетот на храна. Целокупниот програмски дел се состои од повеќе елементи. Во однос на програмскиот дел на овој тридневен настан Тера Мадре Македонија, би сакале да кажеме дека се состои од повеќе од 10 елементи, меѓу кои конференции, пазар на фармери, младински камп, кино, кое што е дел од Трпеза филмскиот фестивал, кој што исто така го организиравме веќе во две изданија. Потоа театар на вкусови, каде што ќе има готвење во живо, изложби, три, и едукација на деца, како и градина на деца, која што ќе биде поставена на самиот плоштад. Сите настани поврзани со манифестацијата Тера Мадре Македонија ќе се одржат на плоштадот Магнолија и истите се отворени за сите посетители кои може да се вклучат и во различните активности. Манифестацијата ја организира Slow Food Македонија, а истата е финансиски поддржана од Европската комисија преку проектот Еколошки одржлив економски развој на руралните средини.